Делот до примата од кујната што ги хранела војниците од Воената академија Гоце Делчев не ги задоволувала хигиенските стандарди, односно утврдено било присуство на аеробни мезофилни бактерии, потврдија денес од Агенцијата за храна и ветеринарство. Овие бактерии може да предизвикаат труење. Кај еден бриз од земени две работни маси по спроведената микробиолошка анализа, утврдено е дека брисот не ги задоволува хигиенските стандарди, односно утврдено е присуство на мезофилни бактерии. Од земените мостри од послужената храна, филета ослик, тартар сос, компир индијанка, домат, свинско печено, динста норис и динста на зелка не били утврдени од стапување во однос на безбедносните критериуми. Исто така брисеви се земени од рацете на вработените, од машината за сечење зеленчук. Од ДХВ во писменото сообщение објаснуваа дека до фирмата имаат изречено мерка за повторна дезинфекција, а ќе земат нови контролни брисеви. Изречената мерка по спроведениот вонреден инспекциски надзор за времено затворање на кујната ќе остане на сила се додека не се добијат брисеви кои ќе потврдат безбедност. 20 војници со знаци на труење се лекуваа во клиниката за инфективни болести минатата недела.